Како предјадење за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите мусака од зелена салата. Главицата кромит ситно ја сечкаме. Во тава за пржење на оген ставаме масло да се загрее. На загреаното масло го пржиме и сечканиот кромит. Откако кромидот ќе омекне, во тавата го додаваме меленото месо. Откако месото ќе се испржи, додаваме зачин и црвен пипер. Мешаме со лажица. Тавата ја тргаме од оген. Потоа во тавата ги додаваме оризот и гризот. Две јајца кршиме и ги додаваме во тавата. Во длабок сад кршиме три јајца. Ги матиме со жица за матење. Посолуваме. Додаваме од брашното. Мешаме со жицата. Потоа постепено додаваме од млекото. По потреба додаваме уште брашно за да добиеме смеса како за палачинки. Во тава за пржење на оген ставаме поголема количина масло да се загрее. Секој лист зелена салата го потопуваме во тестото и го пржиме на загреаното масло во тавата на оген. Испржените пакувани листови зелена салата ги вадиме од тавата и ги ставаме на чинија обложена со хартиени салфетки. Во длабок сад ги кршиме преостанатите три јајца. Ги матиме со жицата. Во садот додаваме 200 милилитри млеко. Посолуваме. Мешаме со жицата. Дното на огнеотпорниот сад го прекриваме со пакувани листови зелена салата. Потоа во садот го нанесуваме филот од мелено месо. Го прекриваме со преостанатите листови зелена салата. Со црпалка мусаката ја преливаме со мешовината од јајца и млеко. Го ставаме садот во редна. Печеме 40 минути на температура од 200 степени. Три парчиња ставаме на чинијата за сервирање. Под секое парче мусака ставаме лист зелена салата. Врз мусаката ставаме гранче рузмарин. По едно парче шери домат ставаме врз секое парче мусака. Пиперката ја сечкаме на коси кругови. Со по два круга пиперка на три краја на чинијата ја завршуваме декорацијата на мусаката од зелена салата. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 70-тина минути.